Значи, вака, еве, два дена пробаме да ги полека средиме сите впечатоци од манифестацијата. Јас лично, а тоа е впечаток и на сите граѓани на Радовиш, а и сите гости кои што беа присутни, дека овој пат направивме една манифестација која што заслужува внимание, која што ќе остане како традиција, за да ја продолжиме, бидејќи беше многу интересна синтеза меѓу фолклорот, меѓу традицијата, меѓу новите трендови и сето она што е живеење, она што е гастрономија и сето она што може денеска да се направи како најдобар еден ивент во склопот на двете манифестации. Тоа беше манифестацијата Само нен татуја и манифестацијата Радовишки сокош. Имавме, знаете, гости од шест држави, беше Балканот на мало, имавме исто така делегации, наши збратимени општини, така да луѓето, посетеноста беше на многу високо ниво, незапамтено за овие простори на Радовиш. Мислиме дека во трите практични фестивалски денови помина преку 40 до 50 илјади посетители, што за нас може го направивме и рекордот. Овие денови ги очекувам и официјалните бројки на продадени сомуни во Радовиш. Мислиме дека ќе биде рекорд, така да генерално сме задоволни, сите трговци и угостители се исто така задоволни од прометот, од движењето. Радовиш беше весел, беше полн со луѓе и така ни даде една визија, еден поттик да продолжиме по овие стапки и понатаму. Да, суштината беше покрај забавниот дел, сите кои што можеа да понудат, граѓаните, односно посетителите што беа присутни, знаеа дека тука имаше, освен традиционалната храна и гастрономија, имаше доста ракотворби кои се нудеа, сите локали беа отворени до касно навечер, до 2 час. Се нудеа и ракотворби, се нудеше и се она што Радовиш може да го понуди, така да мислам дека направивме едно движење. Ако на сето тоа го додадеме и прометот во делот на пијалоците, виното локално кое што се служеше, мислам дека сите, еве, овие денови до крај на недела дадов налог да се сумираат сите бројки и резултати, меѓутоа први впечатоци се позитивни, прво делот на забавата, а второ на движење на економијата. Сепак, сите они кои што беа присутни, и они што беа излагачи, и они што беа понудувачи на услугите, направивме една добра синтеза и тоа веќе уште сега почнаа луѓето да зборат за како тоа да го прошириме уште повеќе следната година.